Нула нови градинки за 4 години во Аеродром, околу 700 деца чекаат за запишување секоја година. Почитувани, за 4 години ВМРО-ДПМНЕ во општина Аеродром не изгради ниту една од ветените четири нови градинки. Овие градинки беа првиот од седумте топ приоритети на Муцунски и Митески во програмата со која ја освоија довербата на нашите сограѓани од Аеродром. Митески и Муцунски ветија целосно нови градинки во Острово, Мичурин, Лисиче и Долно Лисиче. 4 години подоцна, ниту една од овие ветени градинки до денес не е изградена. Околу 700 дечиња годишно се на листа за чекање за упис во градинка заради недостатокот на места во градинките во Аеродром. Единствениот објект на градинка која се гради во моментов во Стар Аеродром е со 70 милиони денари средства обезбедени од владата на СДСМ во 2024 година. Само за споредба, кога со општина Аеродром управуваше СДСМ, се изградија две нови градинки со вкупен капацитет од 400 деца. Целосно нов објект Црвенкапа во Стар Аеродром со капацитет од 200 деца и целосно нов објект Бубамара во Ново Лисиче со капацитет од исто така 200 деца. Што направи ВМРО-ДПМНЕ за 4 години? Точно нула нови градинки во Аеродром. Затоа го прашуваме в.д. градоначалникот Дејан Митески, каде е ветената градинка во близина на Основното училиште Браќа Миладиновци? Каде е ветената градинка во дворот на Основното училиште Блаже Конески? Каде е ветената градинка на Последна 17 во Тодор Чангов? И каде е ветената градинка во Долно Лисиче? Полни усти со ветувања пред избори, нула реализација на крајот на мандатот. Аеродром бара промени. Се бориме за нашиот дом, се бориме за нашиот Аеродром.